Кочани цврсто го држи шампионското место според бројот на невработени во однос на другите општини во источниот регион. И во абсолютни бројки и процентуално во однос на бројот на жителите, општината со години и наназад не ја неславната титула. Во евиденцијата на Кочанската агенција за вработување на крајот од минатиот месец биле регистрирани најмногу лица активни баратели на работа 3120. Споредбата со истиот период лани покажува дури и минимално зголемување на невработеноста за околу 160 лица. Тоа значи дека ниту статистичкото намалување на бројот на невработените не дава големи ефекти, а нема ниту опаѓање поради новите работни ангажмани во капацитетите што се отворија или повторно проработеа. Податоците од агенцијата покажуваат дека за првите 6 месеци од оваа година биле регистрирани 2315 пријави за заснован работен однос од дивиденцијата и надвор од неа. Нешто повеќе од 60% -100 од овој број се лица ангажирани на неопределено време, додека останатите се сезонски работници или со ангажман до една година. Многу повеќе лица нашле работа, иако не биле во евиденцијата на агенцијата, односно само 630 невработени им било од корист тоа што редовно се пријавувале. Неповолни резултати покажува и анализата на структурата на невработените според степенот на образованието. Без работа е едно лице која има звање доктор на науки, а дури 17 се со магистерска титула, но се уште бараат работен ангажман немногубројни, со понад 900 се лицата без образование или со завршено основно или средно училиште. Не заостануваат ниту оние со завршен факултет, затоа што 420 нив се обидуваат да се вработат. Не се подобри и другите податоци од анализата на невработеноста, што е показател зошто се поголеме бројот на лицата кои заминуваат да се ја побараат среќата надвор од државата. Тие порано беа нарекувани лица на привремена работа во странство, но за волја на вистината, такви статус го задржуваат, затоа што од таму никогаш не се враќаат.